И општините ни се во фокусот и со првиот разговор во денешното издание на Македонија наутро имено избинува втората година од почетокот на проектот на УСАИД за заекнување на капацитетите и искористувањето на ресурсите на општините. Проектот соработува тесно со чинам 39 партнер општини и при тоа преку различни активности се заекнуваат капацитетите на истите. За целта на овој проект, но и за текот на неговата реализација, утринава разговараме со господинот Бардол Марко, директор на проектот на УСАИД за заекнување на капацитетите за искористување на ресурсите. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, добро најдовме и благодарам за можноста да се представиме пред поширокиот аудиториум и би сакал да ги поздравам и гледачите на македонската телевизија во прилика. Ајде за почеток кажете ни нешто повеќе за проектот, начинот на кој што овој проект всушност ги поддржува општините во нашата држава и всушност која е целта на самиот проект. Проектот е 5-годишен проект кој што започна минатата година некаде во јануари и февруари и има за цел да им помогне на општините да ги подобрат нивните капацитети за да ги собират подобро изворите, приходите од општинските извори на приходи, преку разни активности кои ние ги спроведуваме во соработка со локалната самоуправа. Значи, проектот е релативно мал, меѓутоа има релативно амбициозен и ние сакаме да ги, тоест во планот е да ги покриваме сите општини во Македонија, меѓутоа поради тоа што сме мал проект со мал капацитет, како што реков, ние ги поделивме општините во групи, така да моментално работиме со првата и со втората група, односно 39 општини, како што рековте и вие. И со првата група веќе сме при крај на поддршката, тоест до декември ова година ние ќе завршиме со поддршката на ова група. Тоа што е интересно да се спомне е дека ние имаме малце специфичен пристап на работа со општините, односно ние не одиме во општина со готов пакет на техничка помош, туку ние развивме една алатка за самооценување на општините, и преку таа алатка локалната администрација си прави само евалуација, само оценување на нивните капацитети и врз основа на резултатите добиени од тој процес на самооценување ние развиваме индивидуален пакет на техничка помош за секоја општина посебно. Значи, општините не добиваат ист пакет на техничка помош, сите општини исто, меѓутоа тие што се, да речеме, со послаби капацитети, понеразвиени, добиваат поголем, поширок, пообемен пакет на техничка помош споредено со општините кои што имаат послаби капацитети. И какво е искуството со овие 39 општини со кои што соработувате? Пред какви предизвици се исправени истите? Кои се потребите на општините? Како оди комуникацијата и соработката? Да. Предизвиците се многу. Сега, ако читаме, листата е многу обемна, но би истакнал дека пред се, прво имаме општини кои се разликуваат многу во капацитетите. Значи имаме поголеми општини, помали општини, рурални општини, имаме општини кои што се навистина добро етаблирани, имаат доволен број на вработени согласно законските потреби кои што ги налагаат минимум барањата според законите, например, во даноците, во даночното деление треба да има најмалце 3 вработени, во финанси треба да има најмалце 2, во урбанизам, например, треба да има 3, меѓутоа имаме општини каде што овој број и иако веќе сме навлезени некаде 15 години во процесот, во втора фаза на децентрализација, се уште општините имаат баратат со проблеми во смисол на недоволно екипирање. Дополнително, како други елементи кои што или други проблеми со кои ние се соочуваме во секојдневната работа е општините, вработените не се доволно расположени да работат дополнителни работи кои не се, да речеме, дел од нивниот делокруг на работи и да се запознават и да научат нови знаења. Имаме проблеми од типот на кога доаѓа нов градоначалник во општината, нема доволно доверба во претходниот став, па така доаѓа до некое, оддалечување или не вклучување во процесите.
но дефинитивно проблемот со екипирање на општините е многу голем проблем и се уште присутен во многу општини, а ние во текот на нашата работа, скоро 2 години работиме со општините, наидовме и на неколку би нарекол проблема кои што се многу битни. Например, општините имаат се уште стара и дотраена компјутерска технологија и во некои случаеви ние не бевме во можност да ги имплементираме нашите софтверски решења за ажурирање на софтверот за даноци на имот, бидејќи серверот беше или компјутерите беа од 2008, уште од времето кога беа донирани као техничка помош на USAID и дополнително би го навраил тука паралелно со ова многу стара и неажурирана даночна база на даноците на имот, која што ние посебен фокус даваме на ажурирање на даночната база на даноците на имот како еден од најважните општински приходи. Така да, овие се некои од главните, листата е навистина многу долга. Да. За оваа кампања ќе говориме нешто подолу во текот на разговорот. Имајќи го предвид вашиот проект, колку е значено создавањето на ефективни и ефикасни институции на локално, но и на национално ниво, и кои се придобивките од тоа? Да, дефинитивно тоа е многу битна алатка. Создавање на ефективни институции е многу битен аспект на функционирање не само на локално, туку и на централно ниво. Значи, ние, баш од тоа што го кажавме пред малку, значи, ние се уште немаме добро етаблирани локални администрации со слаби капацитети, во многу случаеви со вработени кои не се толку расположени да научат нови знаења, некои се, не знам, пред пензионирање, па не им е толку битно дали ќе го научат или нема да го научат. Законот од друга страна ги штити и не можеш толку едноставно да ги смениш од тие позиции. Така да, дефинитивно, една од најбитните аспекти во давање на подобри услуги за граѓаните, она заемно функционирање и на централната и на локалната власт, така да дефинитивно тоа е многу битен елемент, аспект во функционирање на една демократска и граѓанска држава. Една локална самоуправа има многу алки на кои треба да се работи. Она што нас граѓаните најмногу не засега. Како се управува со нашите пари, со јавните финансии, колку општината одговорно го прави се во ова. Ова беше тема во фокусот на форумот кој го одржавте? Така, да. Во петокот минатата недела имавме еден одличен настан на кој што учествува министерот за финансии, господин Бесими, министерот за локална самоуправа, министерот Пенов, потоа заменик шефот на мисијата на амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Северна Македонија. Така да, тој беше еден одличен ивент каде што ние презентиравме две алатки. Едната е еден прирачник како да се постапи во ситуација на финансиска нестабилност на локалната самоуправа. Знаеме дека веќе тоа ни представува пак дополнителен многу голем проблем во значителен број на општините и преку Министерството за локална самоуправа развивме еден кодекс за транспарентност на локалната самоуправа. Така да, општините дефинитивно ќе добија информации како подобро да се справат со овој проблем во справување со финансиска нестабилност. Овој аспект малце добива на поголема контрола. Општините, значи, досега беше оставено на градоначалникот да одлучува дали сака да објави финансиска нестабилност или тоа нема да се направи. Сега ова право е малце по-широко и има дадени се критериумите, аспектите и кој може да објави финансиска нестабилност во општината. Значи, освен градоначалникот има и други елементи, субјекти кои што може да објават финансиска нестабилност во општината. Господин Марко, неодамна, меѓу другото и на Македонската радио телевизија одеше кампањата за информирање на граѓаните за данокот на имот. Какви се резултатите од оваа кампања и кои се следните планови во врска со овој проект? Да, пред да одговорам на вашето прашање, јас би сакал да се заблагодарам на Македонска телевизија, на јавниот сервис на Македонска телевизија, кои што веднаш ја прифатија идејата да се емитува ова кампања во вашиот етер на македонски и на албански јазик.
Да, ние сме многу среќни што успеавме прво да развиеме вака кампања и дефинитивно ова кампања имаше големо влијание и заедно со останатиот дел на сетот на активностите кои ние ги спроведовме во проектот, ние добивме навистина импресивни резултати, така да ноците на имот во текот на минатата година за првата група се зголемени за 40% споредено со претходната година, додека во склоп на општинските извори на приходи, значи овој процент е зголемен за 46%. Ние сме среќни што навистина успеавме заедно да ја објавиме ова кампања и ние во меѓувреме направивме ажурирање и зголемување со ова кампања со дополнителни јазици, значи ќе биде емитувана и на српски и на турски јазик, така да очекуваме дека во многу скоро време ќе видиме, ќе се договориме со институцијата и ова кампања ќе биде повторена на сите 4 јазици и се надеваме дека ќе има уште поголемо влијание за наредната група на општините. За да потврдиме меѓу другото и колку медиумот е моќна алатка во пренесувањето на информациите. Благодарам за гостувањето во утринската програма. Секако со се што ќе биде ново во рамки на проектот ќе ве имаме во Македонија наутро. Тоа им го должиме на граѓаните, тие бара транспарентност и отчетност меѓу другото и од локалните самоуправи. Благодарам за поканата. Благодарам. Благодарам.